Почитуван заменик на председателот на владата, господине Битичи, господине Милевски, навистина сум многу среќна што сум денес тука заедно со вас на промоцијата на СИРЕРА системот за подобрување на меѓуминистерската координација во процесот на планирање, во процесот на имплементација и следење на политиките за одржлив и инклузивен рамномерен регионален развој, што беше развиено со швајцарска поддршка. Тоа значи намалување на регионалните невоедночаности и тоа е клучно за благосостојбата на сите граѓани, особено за ранливите групи кои што живеат во помалку развиените и рурални делови од земјата. Сепак, добрите политики во една таква сложена област се речиси невозможни доколку ги немате необходните податоци за да се даде стратешко насочување на оние што ги креираат политиките, а истовремено да се подобри транспарентноста и да се подобри или зајакне соработката помеѓу сите релевантни чинители. Драго ми е што владата не само што ја препозна потребата за овој систем, туку исто така покажа и заложба во нејзиниот развој и во координацијата на сите национални чинители за да таа прерасне во соодветна дигитална алатка за идни одлуки во креирањето на политиките. Заедно со програмата за соработка на Швајцарија во периодот од 2022 до 2024 година, дигитализацијата значи станува битна работа за одржлив развој. Меѓутоа, кога велиме дигитализација, тоа не значи само технологија, тоа значи и промена во сите сфери. Се поголемата употреба на дигитализацијата ќе обезбеди по-транспарентни демократски институции и процеси на управување, ќе ги намали бирократските пречки, ќе ја спречи корупцијата и ќе воведува нови деловни модели, а на тој начин ќе генерира нови податоци и информации, а уште поважно, на тој начин ќе се придонесе кон обезбедување на соодветни животни услови за сите граѓани што живеат во Северна Македонија. Од тие причини честитам на заменикот на владата господин Битичи и на господинот Милевски за успешното почнување, ставање во употреба на овој систем и се надеваме дека тоа ќе значи намалување на диспаритетот во различните плански региони во земјата, а на тој начин ќе има свој придонес во подобрување на благосостојбата на сите граѓани на земјата. Благодарам.